Ова е шеталиштето на младите во село Јаболчиште, општина Чашка, која е една од трите најголеми рурални општини во земјава. Според пописот во 2002 година, општината имала 7673 жители, од кои македонци 4370, 2738 албанци, турци, бошњаци и други. Јаболчиште е населено со албанско население. Во самиот влез затекнавме неасфалтирани улици со кал и дупки. Хисни и Елми се другари, излезени на Стрецело да прошетаат. Нивното катче за дружба е чеджилницата во центарот на Горно Јаболчиште. Никога не можам да му експресирам. На ова место честопати доаѓаат да ги споделат нивните средношколски маки. Тука се дојдени затоа што не постои никаков младински центар. Хисни веќе го заврши средното училиште во Велес. Раскажува како му било тешко, затоа што патувал секој ден по 90 километри. Превозки на постни комби, на превозки на авто, прим, пес, саба, дери, шкошен Велес, джаш, нис некин дешнија. Што на школа? Школа на мене сме и кикрин веле. По, не ле. Сел каде ж ми школа, дали те школа има сме? 45 километра и како аз ни рук? По, е ни рук 45 километра търма. Надеш километра? Не за километра, по. Те тази тълне, скапо джо. Дишна тигна ка Македони, ка Европа дишна на школ. За разлика од Хисни, неговиот другар Елми е втора година во гимназијата Боро Петрушевски во Скопје. Тој не продолжи со гимназија во Велес, затоа што не знае добро македонски и бил принуден да се запиши во некој од училиштата во Скопје. Во Велес, во ниту едно средно училиште нема паралелка на која може да се учи на албански јазик. Се школа во Скопје? Се меѓун Македона, кам Пенгес. Кем Пенгес, меѓун Македона, дошко и Дерен Шкоп? По. Са рук бам, мишко Дерен Шкоп? Дерен Шкоп, 60 километра. 60 километра? По. И бам пардит? Јо, а че флеј? А конвикт, по. Ба. Кој ден ли ктоне, а колкото активитете пари ни Јаболчиште? По, кафен шпит. По. Единствената активност им е спортот, поточно фудбалот. Стадионот е на рид со минимални услови. Целиот терен е со кал. Мелјеки Белјури е наставник во училиштето Лиријат и тренер на фудбалската академија во селото. Пошкакт пандемија се цила нук на емунцон, че ме 40 фемија, се ме 50 фемија, то втојм парњин дешен на штепи 35 километра. Ме цилен вртет ешт вештир, пар ту реализуар. Фудбалскиот клуб Башкими од Јаболчиште на врвот на табелата во Обштинската лига. Поради недостиг на стадион, одати до Скопје за да играат надпревар. Никогаш не изиграле надпревар на домашен терен. Не си колектив гатиш до Јавшко, им ничин километра Дерин Шкупо се Дерин Куманов, претлувај турнин деше не балено се не сал спортиве. Дадо ничин километра мрапа, 200 километра устим, претлувај турнин деше рекреациони. Но градоначалникот Стојановски вели дека активностите на младите се замрени, а фудбалот е единственото нешто со кое се занимавале за време на пандемијата. Но и тој во мизерни услови. Во текот на коронавирусот, во делот на младите, освен активностите кои што ги имаат фудбалските клубови на територија на општината Чашка, кои што играат во општинските лиги, и како општина НИФ минатата година ги финансиравме, другото е, да не речам, малтене се замрено. За решавање на овој проблем, општина Чашка со помош на UNDP има план за изградба на мултифункционална сала. А пак во училишниот двор, до крајот на годината ќе се изгради спортска сала преку програмата на ТАФ, средства кои беа пренаменети за општините во вкупен износ од 20 милиони евра, а кои беа наменети за изградба на карго аеродром во Штип. Градоначалникот на Чашка Стојановски вели дека општината има буџет за млади и спорт, така што минатата година предвидени биле 30.000 денари согласно програмата за млади и спорт. Од нив реализирани се околу 20.000 денари. Другите пари не ги добивале културно-уметничките друштва, затоа што немале организирано активности поради пандемијата со ковид. Ќе се изгради спортска сала, за што веќе сме и со одлука на влада, има и во службен весник, по распишувањето на тендерите од ТАФ ќе почне да се гради спортската сала, ќе ни остане само да се изгради едно убаво мултифункционално игралиште во селото Горно Јаболчиште, тоа ни беше и планот со овој проект на UNDP, и едно големо спортско игралиште, каде што веќе сме во преговори со Агенција за спорт и млади. Рурална коалиција е организација која се занимава со младите од сите рурални општини.
вели дека можности за активности на младите се минимални. Сето останато кога станува збор за културен и социјален живот, речиси и да нема. Театарот кога функционира, кога не, посебно сега во време и на пандемија, речиси се беше затворено, а други било какви можности за култура, за развојна уметност, за дружење, речиси и да нема. За среќа сега учениците за време на пандемијата не се принудени да патуваат, па така наставата ја следат онлайн. Но не сите имаат можност да ја следат. Тоа што загрижува е фактот дека голем број на ученици го завршуваат училиштето само до 5-то одделение. Во основното училиште моментално 813 ученици следат настава. Во 9-то одделение има две паралелки, во кои следат настава 52 ученици. Во последната учебна година 30 од учениците не продолжиле со средно образование, што значи 22 ученици останале надвор од образовниот процес. Најголем број од нив се ученички. Красим се иште денја, ош промису, мир во ара красим се си дуот је, дуот е да поим порпијак е джит факторат, ме ќе лим ќе та тейкалојам денја. Е ке ми мендуне таршмен се си дуот тейкалоја да и проблем. А то кара круа да ни зиве да кту, кет. Паралеле, мемсим дјуваш сите, доматон, паралелет шволават месме. Шкаку и кти проблеми. Секое дете има право на основно образование, вели Законот за основно образование. Членот 5 гласи. Родителот, односно старателот на ученикот, е должен да му овозможи на своето дете да ја исполни обврската за задолжително основно образование и воспитание. Родителите не сакаат да кажат пред камера зошто им го скратуваат правото на училиште на своите деца. За родителот кој не го пушта своето дете на училиште, следува казна од 1000 до 2000 евра. Но за последната учебна година нема ниту една изречена. Општината заедно со Министерството за образование веќе дискутирале за отворање на албанска паралелка во средно училиште во Велес, но поради недостиг на кадар се уште нема ништо конкретно. Учениците ќе учат на македонски јазик или пак ќе одат во другите градови да следат настава. Моменталното решение за патување е организиран превоз од селото до училиштето.